Конче почна да го решава проблемот со водоснабдување на домаќинствата од општинскиот центар и населеното место Љубенци, што претставуваше најголем проблем за жителите, посебно преку летните месеци. Направена нова бушотина со дополнителни 5 литри во секунда, кој ќе ги задоволи потребите на околу 500 домаќинства, за да нема рестрикции во водоснабдувањето. Со самата бушотина решаваме најгорливиот проблем, а тоа е водоснабдувањето на питка вода за пиење во село Конче и со оваа вода го решаваме проблемот во наредна фаза и во село Лубница, бидејќи сега ќе обезбедиме доволни количини и за соседното село. Имаме доволни количини на вода, може да речем дека водата едноставно ќе биде и без пари, затоа што по слободен пат може да слегне доле во линијата за водоснабдување. Новата бушотина за вода ја направи Бучим, кој наскоро ќе го отвори новиот рударски комплекс Боров Дол. На нивен трошок се направи истражувањето и реализацијата на овој проект, кој што чини над 600.000 денари. Ние се трудиме да помогнеме сегде кај што е потребно, а со населенијата околу нас се трудиме да имаме најдобри можни односи. Сметаме дека во оваа ситуација инвестицијата е релативно, дали е мала или голема, но се работи за вода и ние веднаш се одлучивме на барање на општината Конче, со која имаме одлична соработка на сите полиња, се определивме и нашиот сопственик со еден збор ја одобри оваа инвестиција. Жителите на Конче, посебно од горниот дел на селото, речиси секое лето немаа вода или со намален притисок. Сега очекуваат конечно водата да им стаса и во своите домови, а не да одат на селските чешми. За нас во ова, како да ти кажам, џокер е. Добра вода, ладна вода е. До сега бееме ние од реката пиеме. Имаме базен, недостиг на вода. Се стопираше вода, после се пушташе вода, знаеш, како на етапи. Сега имаш, сега немаш. Мислам дека со оваа бушатина ќе се решат тие проблеми и ќе си имаме вода во домаќинствата. Се влечете доле водата, Горно Мало се вода нема. И сега? И сега ќе видиме. Конче е најмалата општина во Македонија со околу 3500 жители. Со оглед на слабиот финансиски капацитет, поддршката и соработката со бизнис секторот ја сметаат за исклучително важна.